Миле Ордев и Ивица Илиев се новото засилување на градскиот ракометен клуб Борец. Пред себе си поставија за цел заедно со останатите колеги и соиграчи од клубот да се покажат во најдобро светло, достојно да го претставуваат градот на секој следен натпревар и да остварат значителни резултати. Велат, среќата, но и обврската за нови успеси се уште поголеми со оглед на тоа што двајцата велешани своите почетоци ги реализираат токму во овој клуб. Ми чест и задоволство ни е што се вративме во матичниот клуб. Тука ние ги почнавме нашите кариери, тука почнавме да тренираме, да се запознаваме со овој спорт. Сега од различни причини клубот не беше на некое завидно ниво, па моравме да отидеме малку настрана да играме. Така да, една обврска плюс е, бидејќи сме од овој град, да се прикажеме во најдобро светло. Екипата на Борец добро ја познаваме. Со играчите и со некои имаме играно, со некои не. Тие се супер дечки и се надеваме ќе бидеме добро прифатени, како од екипата, така и од тренерот и секако и од управата. Ние ќе го дадеме нашиот максимум за да избориме што подобар пласман од годинава и се надеваме на добри успеси. Од управата на градскиот ракометен клуб Борец велат дека во изминатиот период реализирани се одлични резултати. Во тригодишното постоење на клубот, се што беше ветено од управата на клубот на играчите им беше остварено. Ќе биде и така понатаму и се надевам дека со новите играчи ќе имаме добро разбирање и големи успеси. Се остварува целта во составот на клубот да се најдат успешни домашни ракометари. Сите тие, вели градоначалникот Чадиев, ќе придонесат за уште позначајни резултати на клубот во иднина и ќе бидат пример за младите генерации. Она што ни беше планирано да градскиот ракометен клуб Борец претежно биде составен од наши еминентни домашни ракометари, таа цел полека, но сигурно ја остваруваме. Во овој момент имаме двајца одлични играчи кои што се ангажирани, кои што потпишаа договор со градскиот ракометен клуб Борец и оваа прилика ја користам да им честитам на новите играчи на клубот. Разговаравме и кажавме нашите очекувања, да нагласам дека имаме веќе костурна една квалитетна екипа и најавувам дека во наредните неколку дена ќе објавиме уште други играчи што ќе потпишат за градскиот ракометен клуб Борец. Во рамки на оваа натпреварувачка сезона која заврши пред неколку дена, градскиот ракометен клуб Борец ја оствари првата поголема цел, влез во Суперлигата, а за во иднина следува напорна работа на играчите за што повисок пласман на табелата.